Даноци да ви делам, сето лошо да го селам, радост и смеа да ви донесам. Вака беше денес во општина Штип. Весело, разиграно и со многу песни, дечињата од двете детски градинки, Вера Церивири Трена и Јастиво, ги добија своите новогодишни пакетчиња од градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев. Мора да кажам дека кога доаѓаат децата од нашите детски градинки, мислам дека во собранието е празник. И денеска децата од двете детски градинки дојдоа на денот кога имаме последна седница на Советот на општина Штип за оваа година, каде одлучуваме за многу важни проекти кои ќе се извршуваат во идната година, се носи буџетот, нели, програмите. И мислам дека пратија многу силна порака. Прво ни донесоа список на желби што треба да ги исполниме. Ни приредија убави точки претстава што се припремале за Нова година. Ни врачевме новогодишни пакетчиња и веруваме дека како општина Штип во наредната година ќе направиме уште проекти со кои ќе овозможиме овие наши деца да ни растат во еден прекрасен град, добро да се развиваат, да бидат утре добри ученици. И мислам дека во нивниот ментален склоп да им всадиме дека нашиот град ќе биде навистина чист, убав, зелен, дотеран, а тие да го чуваат. Децата се најголемото богатство, гордост и иднина, а како и секоја година, така и оваа дечињата си ги кажаа своите новогодишни желби. Ние, децата од градинката Вера Церивири Трена, на сите им посакуваме помалку вифи, повеќе семејни слики, мирис на цимит и банана, наместо брза подготвена храна, наместо 6 часа лајкање, 2 часа санкање. Зошто, запомнете, среќата е околу нас и во детето што го носи секој од вас.